Во Штипската касарна пристигна воен конвој со нови возила за македонската армија. Од Министерството за одбрана информираат дека станува збор за лесни оклопни возила кои се од американско производство, а кои се за лесната пешадиска батальонска група во Штип. Забрзано ја модернизираме армијата со најнова и најсовремена опрема. Лесните оклопни возила се дел од процесот за модернизација и опремување на армијата согласно со НАТО стандардите и истите ќе бидат поддршка на лесната пешадиска батальонска група во Штип, која воедно е нашата НАТО единица, истакна министерката Петровска. Таа посочи дека ќе пристигне уште еден конвој, со што македонската армија ќе располага со 32 возила од овој тип. Инаку, проектот набавка на лесни оклопни возила на тркала е започнат во 2019 година со склучување договори помеѓу земјава и САД. Како што тогаш беше посочено од страна на Министерството, набавката на возилата е само почеток во опремувањето на лесната пешадиска батальонска група, која ќе се одвива во две фази, при што во првата фаза, која трае од 2019 до 2024 година, треба да бидат набавени вкупно 151 возило.